постновогодишна честитка со двојно повисока цена од очекуваната. Повеќе ми граѓани со поплаки до редакцијата на Канал 5 дека добиле значително повисоки сметки за парно грејење за последниот месец од годината во однос на претходните. Таков е случајот и со една мала фирма која сакаше да остане анонимна. Ни испратија две сметки за парно, од ноември и една од декември, на кои може да се забележи дека износот на фактурата е двојно повисок. Односно, ако досега плаќале по 2000 динари месечна фактура, декемвриската сметка им е двојно повисока, односно изнесува 4500 динари. По реакциите од граѓаните одговори побаравме и од ЕСМ, но до имитување на прилогот не добивме. Државната ЕСМ, освен со струја, од лани ги снабдува домакинствата и со топлинска енергија. За цените да останат ниски, државата ги субвенционира сметките, а за тоа граѓаните имаат увид во самите фактури. Но овој податок на сметките за парно го нема веќе подолг период. Инаку државната ЕСМ лани во текот на летните месеци работела со загуба, која според финансии изнесува 6 милиони евра. За овој минус премиерот пред извесно време кажа дека е поради тоа што ЕСМ произведената струја ја продава по цена далеку пониска од пазарната, за да може домакинствата да добиваат ниски сметки за струја.